Почитувани со состојбата во здравствениот систем во Република Македонија, учително и во Кавадарци е алармантна. И што е уште пострашно, состојбите од ден во ден се влошуваат. Сите сме сведоци на катастрофалните услови во кои се згрижени пациентите. Деца ни умираат поради тоа што државата решила да гради барокни фасади, музеи и споменици, наместо да оздвои средства за децата на кои им е потребна операција во странство. Зарем мермерот може да биде поважен од човечкиот живот. Во програмата на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и коалицијата План за живот во Македонија се предвидени повеќе мерки за реформирање на здравствениот систем и за подобрување на состојбата во оваа клучна област. Се обврзуваме пред вас, почитувани сограѓани, дека по формирањето влада во првите 6 месеци од мандатот, просечната плата на здравствените работници ќе биде покачена за 15% во однос на сегашната. А до крајот на мандатот, платите во здравството ќе бидат двојно поголеми од сегашните. Основните плати на докторите специјалисти во терцијерното здравство ќе изнесуваат повеќе од 100.000 денари, односно 1.600 евра. Со ова ќе ги задржиме најдобрите кадри во државните клиники и болници. Че воведиме бесплатно болничко лекување. Целосно ќе ја укиниме партиципацијата за болничко лекување. Тоа ќе значи дека сите наши граѓани ќе можат да добијат бесплатно болничко лекување во јавното здравство. Понатаму, ќе обезбедиме целосно информатичко поврзување на здравствениот систем во Македонија. Со тоа ќе ја зголемиме точноста и ефикасноста на здравствените услуги и ќе го намалиме чекањето како и непотребната бюрократија која во моментот е присутна. Ќе воведиме основни бесплатни стоматолошки пакети за секој матичен пациент, децата до 18 години ќе имаат целосно бесплатна стоматолошка заштита. Драги сограѓани, здравјето на децата нема цена. Нема да дозволиме лекувањето на децата во Македонија да зависи само од хуманоста на граѓаните. Че создадеме посебен фонд за финансирање на лекување во странство на деца до 18 години, кој ќе мора итно да ги носи необходните одлуки, ослободен од било какви политички или министерски притисоци. Почитувани сограѓани, ве повикувам масовно да излезете на 11. декември и заедно да го победиме овој корумпиран режим, да го заокружиме редниот број 4, со носителот на партеничката листа Зоран Заев и да овозможиме живот во Македонија.